почитувани медиуми, почитувани граѓани. Конечно, после долги години го враќаме достоинството и го вреднуваме трудот на вработените во градинките. Оваа влада со Министерството за труд и социјална политика го презентира новиот платен систем, во кој се воведува кариерен развој на воспитувачите, како и систем на плати за директорите на градинките, чија висина ќе варира од бројот на деца. Со ова постепено се работи на унапредување на клучниот период од раниот детски развој. Почнувајќи од јунската плата, стручниот кадар добива зголемување во просек од 16%, односно 3000 денари во нето износ повработен. Нето платата на воспитувач со високо образование се зголемува од 20546 денари на 23731 денар, односно 16,26%. А за вработените со минат труд, со 15 години стаж, ќе изнесува 25511 денари. Опфатени се 3138 вработени, во кои спаѓа целиот стручен кадар, како и помошниот технички персонал. Во септември годинава, вработените во детската заштита ќе добијат и уште едно зголемување од 5%. Со тоа, вкупното покачување на платите на вработените во детските градинки во Република Северна Македонија ќе достигне 21%. Во изминатите две години, отворени се 24 нови објекти и обезбедени се 1400 согласности за вработување во градинките. Со зголемувањето на платите, но и со проширувањето на капацитетите на градинките и јакнењето на професионалните компетенции, го враќаме достоинството на професијата воспитувач. Министерството за труд и социјална политика издвои 300% поголем буџет од минатата година за изградба на нови градинки, а за оваа намена се достапни 15 милиони евра од Светската банка. Како одговорна партија, целосно сме посветени на унапредување на социјалната заштита, градиме систем кој се грижи за граѓаните и обезбедува квалитетни услови за работа на стручниот кадар. Ви благодариме.